Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Денешниот дневник посветен на настаните информациите поврзани со одбележувањето на утрешниот голем христијански празник Богојавление Водици, кој што за Охриѓани е еден од најголемите празници. Во продолжение, кратките најави за трите топ настани кои што го одбележаа денешниот ден. Се е подготвено за празникот Богојавление Водици, се очекуваат и илјадници гости. Со јапонска поддршка реализирани повеќе проекти во Охрид, соработката ќе продолжи и во иннина. Силен земјотрес го погоди Рим, потреси има и во цела централна Италија. Тоа беа најавите за трите топ настани кои што го одбележаа денешниот ден, а ние дневникот го започнуваме топму со тоа и што најавивме за утрешниот голем христијански празник Богојавление Водици. Се е подготвено за овој празник, соопшти градоначалникот Никола Бакрачевски. Се очекуваат илјадници гости да го посетат Балканскиот Ерусалим за овој ден. Се е подготвено за најголемата црковно-народна манифестација во Охрид празникот Богојавление Водици да помине во најдобар можен ред, соопшти денес градоначалникот Никола Бакрачевски, кој ги повика граѓаните во што помасовен број да излезат на градското пристаниште и да присуствуваат на осветувањето на езерските води. Да упатам апел и искрена покана до сите граѓани на Охрид, до сите граѓани на Република Македонија и до гостите и до сите оние верници од православна вероисповест да дојдат масовно уште еднаш утре на ова место каде што ќе се одржи Богојавленскиот водосвет и да бидат дел од најстарата и најавтентична црковно-народна манифестација и се разбира да бидат на некој начин продолжувачи на охридската традиција. Манифестацијата веќе ги надминува локалните и регионални граници и од година во година го привлекува вниманието на се поголем број верници и туристи. Според Бакрачевски, најавено е присуство и на голем број представници од дипломатскиот кор избратимените градови. Најголем дел од гостите се разбира ќе бидат од Република Македонија, од сите градови на Република Македонија имаме најава на гости кои што ќе престојуваат на овогодишното одбележување на празникот. Меѓутоа, ќе има гости од соседните држави, пред се од Бугарија и од Албанија, ќе има гости од Грција, од Србија, секако ќе има и гости од звратимените градови на Охрид, представници на дипломатскиот кор, најавено е присуство на председателот на Европската комисија за Македонија, господинот Жбогар. Значи, ќе бидат присутни неколку градоначалници на звратимените градови, а очекуваме гости и од поделечните земји, кои што и во моментов престојуваат во градот Охрид. И оваа година представниците на туристичкиот сектор во градот излегува во пресрена на богојавленските празници и направија корекција на цените на услугите кои што ги нудат, вклучувајќи попуст од 15 до 50%. Главната манифестација ќе се одржи утре на 19 јануари, каде во 10 часот на градското пристаниште ќе започне големиот богојавленски водосвет, а претходно во 7 часот ќе се одржи утрена богослужба. Во 8 часот и 30 минути ќе се одржи света божествена литургија, а во 9 часот и 45 минути поаѓаат литиите кон градското пристаниште. Во 12 часот на Сараиште ќе се одржи групно крштевање, а од 9 до 14 часот во студентскиот дом Никола Карев ќе се одржува крводарителска акција. На 20 јануари, традиционално на Сараиште, ќе се одржи манифестацијата Денот на рибарите, каде ќе се подготвува рибна чорба, а присутните ќе ги забавува ансамблот Билјана јуниор. Прославувањето на празникот започна уште вчера со промоцијата на документарниот филм «Танцот со пастрмките» на меѓународниот нуркачки инструктор Милутин Секуловски Мичо. Во рамки на одбележувањето на големиот верски празник Богојавление Водици и Денот на рибарите, Црвен Крст Охрид ќе биде вклучен со низа активности од областта на здравствено-превентивната и социјално-хуманитарната дејност. Во пресред на утрешниот ден на осветувањето на езерските води, Црвениот Крст Охрид излезе со корисни препораки до капачите.
Студено време и ниски температури не очекуваат на водици. Според председател на Црвениот крст од Охрид Сашо Точков, температурата на водата ќе биде 6,5 степени Целзиусови, а на воздухот минус 3 степени. Оттаму на капачите кои ќе скокаат по крстот во осветените езерски води, Точков им препорачува крајна внимателност. Имаме исклучително најстудена вода од сите години наназад кога се честувал овај празник овде на градското пристаниште, барем последните 10-15 години. Морам да кажам од тие причини и да апелирам до сите оние кои што планираат да влегуваат во водите на Охридското езеро, да бидат исклучително предпазливи и внимателни. Најпрви, но оние кои што има некои здравствени проблеми, кои што чувствуваат слабост, да не влегуваат во водите на Охридското езеро. Оние пак кои што се здрави и кои што сакат да влезат во водите на Охридското езеро, тоа да го направат многу кратко, не подолго од 4 до 5 минути да се задржат во водата, да не конзумираат алкохол. Сите кои што ќе влезат во водите на Охридското езеро пред влегување да не конзумираат алкохол, затоа што алкохолот рапидно ја намалува телесната температура и може да дојде до несакани здравствени последици, односно до хипотермија. Точков посебе напел упатува до оние кои што првпат ќе влегуваат во водите на Охридското езеро да дојдат да го преконтролираат своето здравје, тоа може да го направат вечер во 19 до 23 часот на нашиот пункт кај капетанија, ке има шатор, ке има медицински екипи, се пак да знаат во каква состојба се здравствена за да можат да влезат во водите на Охридското езеро. За настанот на осветувањето на водата и скокање по крстот, Црвен крст Охрид ќе се грижи за безбедноста на капачите во вода и сите посетители на настанот со 5 тимови на спасители на вода распоредени долж градското пристаниште. На утрешниот ден Црвениот крст со своите тимови, медицински тимови, 8 медицински тима ќе бидат распоредени овде на градското пристаниште. Ќе имаме 5 тимови на спасители кои што ќе бидат покрај брегот на езерото и 2 тима во вода и 5 нуркачки тимови кои што ќе се грижат за безбедноста на капачите. Утре од 9 до 14 часот во студентскиот дом Никола Карев Црвен крст Охрид ќе организира и традиционалната крводарителска акција Водици 2017 под мотото имаш 5 минути дарувај крв спаси нечи живот. На денот на рибарите на 20 јануари тимовите за логистика на Црвен крст Охрид ќе распределат дел од рибината чорба во семејствата со социјален ризик во Охрид, како и на лица со хендикеп и стари лица кои не се во можност да присуствуваат на овој настан. Охрид масовно се подготвува за одбележување на големиот христијански празник Водици. Начинот на осветувањето на езерските води по традиција секоја година присуствуваат голем број охриѓани, но и домашни и странски туристи. Поради масовноста на манифестацијата, СВР Охрид бунно ќе следи безбедносната состојба во градот, но и во останатите средини на подрачјето на секторот, каде што ќе се фрла чесниот крст. За време на одбележувањето на големиот христијански празник Богојавление Водици, секторот за внатрешни работи од Охрид ќе одржува безбедноста во Охрид, особено во централниот дел на градот, каде што по традиција илјадници верници ќе се соберат на брегот од Охридското езеро и ќе присуствуваат на осветувањето на езерските води и фрлањето на чесниот крст во осветените води. Големиот верски празник Водици секако дека ќе биде и од страна на секторот за внатрешни работи Охрид поддржан во безбедносна смисла. Полициските службеници ќе го покриваат целокупното подрачје во централниот дел, но и во приградските населби, каде што ќе има манифестации верски по повод фрлањето на крстот во водите на Охридското езеро. Полициските службеници ќе вршат физичко обезбедување на просторот. Поради големата гужва што се создава на овој празник во строгиот центар на градот и улиците кои водат кон градското пристаниште, и годинава ќе има посебен режим на сообраќај што ќе го одржува сообраќајната полиција. Сообраќајната полиција ќе врши обезбедување на улиците и на приодите, на булеварите со физичко пренасочување на сообраќајот. Имено нема да се дозволи влез на патнички и други автомобили кај кружниот тек, значи во самиот центар на градот каде што ќе има собирање на десетици илјади како што беше досега граѓани. Веруваме дека така ќе биде и сега. Масовноста е значи тука запазена и во таа насока СВР Охрид ќе направи се овој верски собир, оваа верска манифестација да помине најдостоинствено, на најдобар можен начин и секако да нема нарушување на јавниот ред и мир или други казнени дела. Чесниот крст во осветените води на Охридското езеро ќе се положи утре во 10 часот.
Полициската станица за безбедност во патниот сообраќај во Охрид врши известување до собствениците на патнички и други моторни возила за дислокација на возилата од паркинг местата на улиците Македонски просветители, кружен тек на Кеј Македонија со Коста Абраш и Кеј Македонија со улица Кузман Јосифовски, каде е предвидено поставување на возилата со приоритет, како и шатори од Црвениот крст со необходната опрема. Во текот на утрешниот ден за сообраќај ќе биде затворен булеварот Македонски просветители од пресекот со улицата Партизанска кон Кеј Македонија, додека сообраќајот на булеварот Македонски просветители целосно ќе се пренасочи кон улицата Партизанска. Од 7 часот ќе се врши физичко регулирање на овие сообраќајници. Верскиот празник и фрлањето на Светиот крст во водите на Охридското езеро кај градското пристаниште ќе биде обезбедуван и од полициската станица за граничен надзор за Охридско езеро со присуство на полициски службеници во патролни полициски чамци. По повод верскиот празник Богојавление водици, полициски службеници ќе вршат физичко и сообраќајно обезбедување на манифестациите и во охридските приградски населби, но и во останатите градови на подрачјето на СВР Охрид, каде се прославува верскиот празник. А во пресред на Богојавление водици доделени хуманитарни пакети на семејствата од социјален ризик. Ова е традиционална акција која во пресред на овој голем христијански празник ја спроведуваат Општина Охрид во соработка со Црвен крст. Традиционално веќе четврта година поред Општина Охрид заедно со Црвен крст Охрид во пресред на големиот христијански празник Богојавление водици на семејствата од социјален ризик им доделија хуманитарни пакети кои содржат прехранбени производи и средства за лична хигиена. Тоа е начин со кој што обележуваме повеќе празници, како верски, така и останати и други денови, нели, кои што се посветени на борба против гладот, на грижа за социјално ранливите категории, искоренување на еднаквоста и така натаму. Ваквите акции и заложби што ги презема локалната самоуправа за долготрајно решавање на овој проблем, според председателката на Советот, се само потврда дека Општина Охрид се грижи за овие категории на граѓани. Суштинската грижа останува во сферата на подобрување на вработеноста, зголемување на бројот на вработените, ангажирање на тие луѓе со редовна работа, редовни примања, помош во решавање нели на проблемите со домувањето и обезбедувањето на становите. Како што нагласи председателката на Советот на Општина Охрид Гордана Конјановска, Општина Охрид постојано организира или се вклучува во вакви хуманитарни акции. По 5 години подготовка, снимање и монтажа, синоќа во Охрид беше промовиран документарецот «Танцот со пастрмките». Филмот беше поздравен со аплаузи од публиката, особено сцената на бакнеш помеѓу меѓународниот нуркачки инструктор Милутин Секуловски и пастрмката. Во Центарот за култура во Охрид, синоќа премиерно беше прикажан документарниот филм «Танц со пастрмките» на охридскиот нуркачки инструктор Милутин Секуловски Мичо. Станува збор за ексклузивен видеоматериал, сценариски обработен, да го прикаже животот и мрестот на ендемичкиот вид охридска пастрмка, како и да се укаже и на опасноста од незиното исчезнување, поради неконтролираниот излов изминатите неколку децении. Секуловски пред проекцијата појасни дека за потребите на филмот се користени извадоци од обемен видеоматериал од 50 часа, снимки реализирани во преку 100 нуркања. Документарната емисија е снимена 5 години снимање под вода, значи во сезона, во зимска сезона, во месеците декември, јануари и февруари. А имаме направено некаде околу 50 сати снимен материјал, повеќе од 100 нуркани, се нуркаше на длабочина од 2 до 15 метри, некогаш требаше да се нурка и до 40 метри, но за да се реализира цел овој проект, имавме доста проблеми врзани со доста планктон, влегувавме ноќе, многу матни води, многу пати се случуваше да има иструјање, но сепак направивме добра приказна, се надевам дека сите овие посетители вечерва и понатака ќе бидат задоволни од тоа.
Секуловски притоа забележа дека во текот на изминатите 5 години, кога се направени снимките под вода, се наметнува како заклучок дека Охридската пастрмка за жал ја има се помалку во езерото. Во филмот ќе видите дека има доста помош и од хидробиолошки завод и од други нуркачи кои ми помагаа за време на снимањето, но секако дека за каде се местовите и каде треба да одиме, ние сами знаеме. По проекцијата на филмот во Центарот за култура Григор Прличев беше отворена и изложба на подводни фотографии од продажен карактер, а собраните средства ќе се донираат за помош на социјално загрозени граѓани од Охрид. Денеска, како на ниту едно друго место во Македонија, се спушти крстот во базенот на црквата Света Богородица. Се продолжи традицијата, стара повеќе од 30 години. Утре централната манифестација по повод Богојавление Водици е во Соборниот храм Свети Кирил и Методи со почеток во 9 часот. Во Тетово, како на ниту едно друго место во земјава, на еден ден пред Богојавление Водици, односно на Водокрст, се осветуваат водите во црквата Света Богородица. Традицијата започнала пред повеќе од 30 години по барање на горномалци кои сакале на овој ден во црквата да биде тогашниот владика господин Кирил. Но бидејќи тој истиот ден требал да биде на централната прослава во Соборниот храм Свети Кирил и Методи, решиле тука осветувањето на водите да го направат еден ден порано. Добиле благослов и таа традиција трае до денеска. Како денеска беше во оваа црква, предлагам да погледнеме од прилогот кој го подготви екипата на телевизија Ултра. Милан Михајлов беше најсреќниот од тројцата млади тетовци кои денес се фрлија во базенот на црквата Света Богородица во Тетово. Успеа да го фати и извади светиот крст од водите. Со тоа ја продолжи традицијата која со години се негува на ова место. Денешното осветување на водата за нас е благодатен дар кој ни е даден од Бога да го користиме и пиејќи од оваа вода и попрскувајќи ги домовите од оваа богојавленска вода, ни е дадена за утека во маката и страдањето, за подкрепа во радоста. Денес, слушајте во гласот Господов над водите, гласот на Бога, кој е упатен до сите народи, генерации, во сите времења, да се радуваме, зашто на вистина Бог се јави. Бог се јави и честит и векови да ни е празник. За тоа годин. Ова е третот на господин Крста и годинава мене ми се посвеќи, јас го закучам се. Сакал да ми донесе здравје, мир, беречет на мене, на моите најблиски, како и на сите останати. Тетово е единственото место во земјава каде крстот се фрла два пати, на 18 и 19. Еден ден пред Богојавление Водици, односно на Водокрст, во црквата Света Богородица се осветуваат водите. Оваа традиција е стара повеќе од 30 години, а започнала по барање на горномалци, тогашниот владика господин Кирил да биде дел од оваа церемонија. Но бидејќи на истиот ден требало да биде на централната прослава во Соборниот храм Свети Кирил и Методи, одлучиле овде да го одбележат празникот еден ден порано. Ова е еден традиционален настан кој се одржува секогаш во црквата Света Богородица во Тетово, во Горно Мало. Веќе ова е 30-та година кај се одржава. Јас сум првиот скокач што скокал пред 30 години по фаќање на крстот. Чувството е убаво, ме радува што многу македонци се повеќе и повеќе ги има во оваа црква, така да се надевам дека се повеќе луѓето ќе почнат да веруваат на Бога. Инаку утре во Полог, Светиот Крст ќе се спушта во повеќе населени места. Централната манифестација е во Соборниот храм Свети Кирил и Методи со почеток во 9 часот. Јапонската поддршка во Охрид доаѓа преку амбасадата на Република Македонија во Токио. Како резултат на соработката, во изминатите години се реализирани повеќе проекти во соработка со јапонците. Иницијативите за заедничко делување продолжуваат и натаму, најави градоначалникот Никола Бакрачевски.
Општина Охрид активно соработува со амбасадата на Република Македонија во Токио, Јапонија во текот на изминатите години, а како резултат на тоа јапонците се веќе запознаени со градот на УНЕСКО. Јапонска помош и изминатите години пристигнуваше во градот. Преку амбасадата на Република Македонија во Токио во изминатите неколку години се остварени низа корисни проекти или иницијативи, а една од таквите иницијативи е секако воспоставувањето на соработката помеѓу Хидробиолошкиот завод и Музеот на езерото Бива, вели градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачески. Амбасадата е активно вклучена во координација со Општина Охрид во промоција на Охридската туристичка понуда. Знаете дека минатата година Општина, односно Охрид, беше ставен во потесниот круг на 30 најдобри дестинации во светот, кој што беше во организација на Јапонската агенција на туристички асоциации, организиран во конкуренција на 169 земји, а исто така нашата амбасада во Токио беше активно вклучена и во процесот на соработка со Јапонската агенција за меѓународна соработка, JICA, во делот на изработка на физибилити студиите за оштетувањето на колекторскиот систем и физибилити студијата за надградбата, рехабилитација и реконструкција на истиот систем. Според градоначалникот Бакрачески, соработката помеѓу Општина Охрид и Амбасадата на Република Македонија во Токио ќе продолжи во иднина. Општината, како што вели тој, изразува подготвеност за каква било иницијатива. Струга има што да представи пред светот кога станува збор за природното и културно наследство. Во музеот Доктор Никола Незлобински во текот на вчерашниот ден престојуваше јапонска делегација од Музеот на езерото Бива. Според директорот на Струшкиот музеј Милован Шутиновски, посетата значи и воспоставување контакт за натамошна соработка. Представници на Музеот на езерото Бива од Јапонија вчера остварија работна посета на Струшкиот музеј Доктор Никола Незлобински. Тие беа пречекани од првиот човек на оваа национална установа Милован Шутиновски, а добија и многу информации за Струшкиот музеј. Представниците на јапонската делегација, предводени од директорот на Музеот на езерото Бива Тори Шинохара, се запознаа со природното и културното наследство на Струга. Благодарение на нивната соработка со Хидробиолошкиот завод од Охрид, воспоставивме и ние контакти за натамошна заедничка соработка, вели директорот на Струшкиот музеј Милован Шутиновски. Инаку, според Шутиновски, музеот Доктор Никола Незлобински минатата година напорно работеше на презентација на целокупното природно и културно наследство, а постигна и успех на полето на вмрежувањето и соработката како на национално, така и на меѓународно ниво. Најголем дел беше вклучен музеот во промоција на самиот музеј, на сите поставки кои ги имаме. Исто така беше делот на вмрежувањето, кој е доста значаен за нас на национално ниво, исто вмрежување на интернационално ниво. Тука може да ги споменеме соработките, со делот соработката со УНЕСКО, каде што музеот е активен чинител. Исто, впрочем, и Струга, како што е и Охрид, град на УНЕСКО, и Струга е исто град на УНЕСКО, така тука една забележителна улога музеот ја представува Струга. Јапонската делегација што вчера го посети музеот Доктор Никола Незлобински во Струга претходно престојуваше во Охрид, каде беше потпишан билатерален договор за соработка помеѓу Хидробиолошкиот завод и Музеот на Јапонското езеро Бива. Регионалната О2 телевизија е најгледана регионална телевизија во Република Македонија. По тој повод, во нашата телевизија пристигна и честитка за постигнатиот успех од Сојузот на стопански комори на Република Македонија. Сојузот на стопански комори на Македонија ви честита за достигнатиот успех за најгледан регионален ТВ канал во Македонија. Ни представува чест и задоволство што сте дел од Сојузот на стопански комори и што придонесувате за регионалното зацврствување на комората. Веруваме дека довербата на гледачите значи дополнителен стимул за успешна работа. Ви посакуваме многу успех и во иднина. Стои во честитката што ја упати Сојузот на стопански комори на Република Македонија до регионалната ОД.
ОДВА телевизија. ОДВА телевизија од минатата година е регионално представништво на Сојузот на стопански комори за овој регион. Инаку според годишниот извештај за 2016 година на агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги и Охридското супер радио е најдобрата локална станица во Македонија во изминатата година. Така, почитувани, уште еднаш ви благодариме на довербата која што ни ја укажавте и веќе девети извештај поред сме најгледана регионална телевизија. Во меѓувреме и на нашите колеги од Супер Радио да им го честитаме успехот со желби за понатамошен успех. Обштинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата од Охрид на пригон на свеченост денеска додели благодарници за посебен придонес во подигнувањето на свеста за одговорно учество во сообраќајот и сообраќајната култура во 2016 година. Годината за нас од советот ја оценуваат како успешна. Изминатата 2016-та беше успешна година за Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата од Охрид, вели председателот на ова тело Стефан Димовски. Реализирани се 20-тина проекти во кои се опфатени сите целни групи, почнувајќи од најмладите па се до највозрасните учесници во сообраќајот. Сите овие кампањи, сите овие проекти ги реализиравме со нашите партнери, не само од локалната самоуправа, туку многу повеќе и со институциите останати. Секако со медиумите, со невладините организации, со сдруженијата и асоциациите на граѓани и се на се нашите заеднички напори беа насочени кон подигнување на степенот на безбедност во градот Охрид, едукација на сите целни групи и она што е императив за нашата работа е да се подигне степенот на безбедност во сообраќајот, да се намалат сообраќајните незгоди, да се делува едукативно предсекај на младите и на тој начин да се подигне сообраќајната култура кај граѓаните. Обштинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата од Охрид на пригодна свеченост денеска додели благодарници за посебен придонес во подигнувањето на свеста за одговорно учество во сообраќајот и сообраќајната култура во текот на 2016 година. Председателот на Советот за безбедност Стефан Димовски најави дека соработката продолжува и во текот на годинава, а програмата за работа ќе биде конструктивна и обемна, се со цел да се делува превентивно и да се подигне свеста и совеста кај граѓаните за почитување на сообраќајните правила и прописи. Специјалното јавно обвинителство се откажа од обвинителниот акт за предметот пуч од причина што фактичката состојба прикажана во обвинителниот акт е во спротивност со доказите со кои располага обвинителството и со наодите во истражните постапки, таргети, тврдина соопштуваат од СЈА. Од специјалното јавно обвинителство потенцираат дека ваквата одлука е со цел да се приберат дополнителни докази што во целост ќе разјаснат фактичката состојба и ќе овозможат донесување на правилна и законита јавно обвинителска одлука. Од СЈА појаснуваат и дека во насока на професионално работење не можат да застапуваат обвинителен акт кој е во спротивност со доказите со кои располагаат и со отворените истраги. Воено укажуваат дека со откажување од обвинителниот акт во предметот пуч не прејудицира дали некој е невин или виновен. Туку сметаат дека за целосно и точно утврдување на фактичката состојба потребни се дополнителни докази кои не можат да бидат прибавувани во фазата на главна расправа. Ваквата одлука на СЈО предизвика жестоки и бурни реакции. Како не ви е срам, професионалноста што ја имате е нула, сега е веќе очиглено дека сте на една страна, срамота за правдата, срамота колку ви ги наполнија джебовите, се дел од реакциите на револтираните граѓани. Тие доаѓаат откако Јанева продолжи со скандалозното и срамно несување, кое нема врска со право и правда и го повлече обвинението за предметот пуч, во кое еден од обвинетите е Заев. Јанева и СЈА, откако претходно го ослободија од притвор Зоран Верушевски, сега тргнаа да го излекуваат и Заев. Скандалозната и срамна одлука на специјалното јавно обвинителство не е ништо неочекувано за оние кои го следеа судскиот процес. Тие велат дека Заев практично и
не се појави во судница, наоѓајќи разно разни абсурдни и комични оправдувања за одложување на рочиштата, бегајќи од соочувањето со правдата. За цело време вршеше и притисок врз судот, нарекувајќи го контролиран од раката на власта, кога вистината е спротивна. Токму тој во координирана акција со СЈО бега од лицето на правдата, односно е спасуван и излекуван, како што е тоа случај и сега во оваа втора амнестија за Заев, велат оние кои што го следеа судскиот процес. Покрената е иницијатива за преиспитување на работата на Фондацијата на Сорос во Македонија. Иницијативниот одбор најави формирање на организација која ќе укажува и предупредува на активностите на Фондацијата Отворено обштество на Џорж Сорос во Македонија. Иницијаторите сметаат дека организацијата формирана од милиардерот Сорос наметнува радикална левичарска идеологија во Македонија со која се прават обиди да се избришат идентитети на цели народи и држави, како и да се отворат европските граници кон Блискиот Исток, со што доаѓа до сериозно безбедносно загрозување. Според историчарот Никола Србов, еден од членовите на иницијативниот одбор, цел на организацијата Стоп операција Сорос ќе биде граѓанскиот сектор да се ослободи од неговото монополизирање од страна на Фондацијата Отворено обштество во изминатите години. Повикани од демократските вредности, плурализмот, правото на слобода на говор, изразување, еднаквоста, правдолюбието и љубовта кон нашата држава Република Македонија, тежнееме да бидеме првиот зрак од кој ќе произлезат вистинските вредности во граѓанското обштество. Ги повикуваме сите слободумни, правдолюбиви граѓани, без разлика на нивната етничка припадност, вера, пол или политичко убедување, но со јасно изразени демократски вредности, да ни се приклучат во борбата против едноумието во граѓанскиот сектор, осмислена и предводено од Џорж Сорос. Според новинарот Цветин Чилиманов, Фондацијата Отворено обштество ги координира своите активности со партијата СДСМ, но и со представници на дипломатската заедница во Македонија, со што влијаела на нарушување на односите на Република Македонија со држави и меѓународни организации. Традиционалните партнерски односи на Република Македонија со некои странски држави се нарушуваат, се наметнуваат односи на протекторат, на вазалство, на мишење на внатрешните работи на државата и на бирање на политички победници и губитници надвор, често пати спротивно на политичката волја на граѓаните. Ова долгорочно е штитно за македонските односи со значени меѓународни држави и организации, кои што се дозволија на ваков начин да влијат во Македонија, водени од идеолошки и политички причини да ги помагаат активностите на организацијата на Сорос, несразмерно во споредба со другите нивни слични проекти или историски традиционални активности. Новинарот Ненад Мирчевски пак рече дека е свесен за структурата на МОК која е сконцентрирана во фондацијата на Џорж Сорос, но изрази увереност дека македонските граѓани ќе бидат подготвени да се одзват на оваа иницијатива. Во дневникот на ОДВА следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте првото издание на дневникот. Екипата на ОДВА телевизија ви посакува пријатно попладне.